Денеска Универзитетот Гоце Делчев од Штип, второрангираниот државен универзитет во Република Македонија, слави 15 години од своето постоење. Со над 20.000 студенти, со 12 факултети, со 3 академии, со наставни центри во Кавадарци, Струмица, Скопје, со екипирани инфраструктурни објекти, со над 500 вработени, со модерни, најсофистицирани лабораторији, со врвни технолошки помагала за студентите како e-индекс, e-учење, e-библиотека, e-плаќање, да се постигне се ова што сме денес не беше лесно. Да се изоди патот и да се стигне до овде исто не беше едноставно. Беше предизвик успешно реализиран на гордоста на сите. Почетокот на Универзитетот Гоце Делчев е во не толку далечната 2007 година. Добиено решение за работа, неколку вработени, неколку објекти на користење, стари и дотраени. Избран прв ректор на УГД, професор доктор Саша Митрев, и кадровско инфраструктурно екипирање на тогаш најмладиот државен универзитет. Имплементирани еден по еден најновите и најкорисните системи за студенти и создавање на модерен, современ, млад, но докажан и потврден универзитет. Вториот ректор, професор Блажо Боев, ја продолжува парадигмата на развој, до екипирање и етаблирање на универзитетот, проактивно, со европски вредности, отворено и низ призмата на толеранцијата. Атрибут која одсликува највозвишената академска мисла и слобода. Атрибут на самосвесните, самоиницијативните и автономните. Соочен со сите предизвици низ последниве години, кои светот ќе ги запамети како пандемиски, како години на променет живот, променет светоглед, променети навики, универзитетот на вистина научи интересни лекции, кои доблесно и ангажирано ги надмина, ги усвои, а сепак новите знаења беа имплементирани во студентското променето секојдневие. Драги присутни, постојат нешта кои што се создадени само за еден миг, нешта кои се создадени само за еден период од своето постоење, но објаснувањето и разбирањето на сите нешта се одгатнуваат за какви цели тие се создадени. Универзитетите се институции создадени за целите на највисоките човекови вредности, за вистината, за честа, за доблеста, за убавината. Ја имаме таа чест денес, на 15 години од основањето на УГД во Штип, да покажеме дека сериозно ги почитуваме и вреднуваме традиционалните академски вредности и предизвиците на општество кое учи. Универзитет кој го пронајде своето место и улога во место на светлината, слободата и учењето, во центар на културата, знаењето, истражувањето, но и да го понесеме современиот белек на прагматичноста и утилитарноста. Се вели дека се додека живее културата, се додека живеат универзитетите, ќе обстои човекот. Една од основните функции на универзитетот е имагинативното стекнување на знаења. Универзитетот или е имагинативен, или не е ништо, или барем не е ништо корисно. Фундаментот поставен низ овие 15 години нека остане корисен на општината Штип, на источниот регион, на нашата Македонија, на светот. Да живее Универзитет Гоце Делчев. Јас само ќе кажам една реченица. 15 години, тоа е една символика, тргнавме во прва година гимназија. Се надевам дека ќе стигнеме да завршиме факултет. Се надевам дека ќе направиме многу повеќе од тоа, завршиме и постдипломски докторски студии. И се надевам дека, сега ќе се насмее професор Серафимовски овдека, дека ќе дојдам на 50 годишнината на универзитетот.